Владата подготвува нова прераспределба на парите од државниот буџет, дознава телевизија 24. Новото прекројување на државната каса ќе биде во период кога институциите почнаа да го подготвуваат новиот предлог буџет за следната година. Брифира висок владин функционер. Информациите до кои дојдовме велат дека до Министерството за финансии државните институции веќе почнале да доставуваат документација за проекти кои им се во план за реализација за 2024 година. Но сега во прв план е дополнително кратање на парите на проектите кои се со слаба реализација и трошоци кои не се необходни да се случат до крајот на оваа календарска година. Пред една недела собранието ја усвои прераспределувата на буџетските средства која што ја предложи владата. Главната цел на оваа прераспределба беше да се обезбедат пари за повисоки плати на административците, но и за повисоки пензии на пензионерите. На удар беа капиталните инвестиции. Првично парите кои што беа наменети за изградба и реконструкција на проекти кои што се од витално значење за граѓаните, а се со слаба динамика, беа прераспределени за социјални трансфери. За сега нема конкретна информација за што ќе се користат парите кои ќе бидат пренаменети со новата прераспределба на парите од буџетот. Експертите веќе посочија дека погрешна е праксата да се удира по капиталните инвестиции на сметка на подобри плати за вработените под државна капа. Освен економистите и главниот државен ревизор веќе соопшти дека недозволиво институциите да имаат нула реализација на капитални инвестиции. Не можете да се поигрувате, да планирате, да имате реализација нула. Тоа значи, или тоа ви е ставено само наведом така, колку да кажете дека планирате нешто, а на крајот воопшто да немате никаква реализација. Секоја година владата објавува најмалку по еден ребаланс на буџетот со кој се пренаменуваат парите од државните институции за проекти и намени кои добиваат приоритет во втората половина од годинава. Во јуни оваа година Министерството за финансии објави нова фискална стратегија според која е намален економскиот раст за годинава, а во нагорна линија се движи инфлацијата во однос на очекувањата од почетокот на годинава. А надолна проекција за економски раст за земјава објави и Светска банка, од каде се предвидува бруто домашниот производ за годинава да се зголеми за 1,8%, а во април прогнозата на оваа меѓународна финансиска институција изнесуваше 2,1%.